Велешани викендов излегоа на протестен марш. Граѓаните кои излегоа на протест порачаа дека нема да дозволат спроведување на платформи кои се донесуваат надвор од земјата. Саботниот протест беше поддржан и од свештенството на Повардарската епархија. Митрополитот Повардарски Агатангел повика на разум и договор помеѓу политичките партии кој ќе биде во интерес на државата. Но сите оние кои сакаат да живеат достоинствен живот, нека останат овдека и нека го почитуваат уставот на оваа наша македонска земја. Сакам сите заеднички да му дадеме голема поддршка на нашиот претседател, господинот Ѓорѓе Иванов. Бидејќи клучот за опстанок на оваа држава е во неговите раце. Организатор на протестот е Граѓанското здружение за заедничка Македонија. Поддржувачите повторија дека нема да дозволат разнебитување на државата. Собирот започнува од пред споменикот на Панко Брашнар, а завршува во центарот пред споменикот на Рацин и велешките илинденци. Ова е држава на Македонците, а не на Албанците. И овде не можеме да прифатиме ние платформа албанска. Да беше донесена платформа во Македонија, у реду. Ама донесена платформа во Албанија со албанскиот премиер и да ни диктира друга држава нас како ние да живееме во оваа држава, е, тоа не го дозволуваме. Сѐ уште не е касно и затоа од ова место сега ги повикувам. Придружете ни се, не седете дома. Сега е последниот момент да ја спасиме нашата држава. Го пропуштиме ли во овој момент, возот замина. Сите Македонци да се здружиме заедно и заедно да се бориме до крај Македонија да се зачуваме, као што била, као што се бореле нашите дедовци, прадедовци, да се зачуваме, да не остане Македонија за век и веков. Во Младинскиот парк пак вчера се одржа музички хепенинг, на кој граѓаните порачаа дека она што е најпотребно е создавање на платформа за заедничка Македонија, за да се зачува унитарноста на државата. Ние не сме против ниту еден етникум кој живее во Македонија, но сме против редефинирање на Македонија во бинационална држава. Ние немаме право да прифатиме такво нешто, со што ќе ги омаловажиме културните особености на бошњаците, србите, ромите, власите и сите останати наши сограѓани. Тука сме затоа што сме силно убедени дека Македонија, унитарна и заедничка држава на сите кои живеат во неа, е единствениот модел кој има шанса и со кој можеме заеднички да зачекориме во иднината подобра за сите. Ситуацијата во која е Македонија денес одамна ги надмина партиските рамки. Македонија е единствениот интерес на сите нејзини граѓани, затоа сме ние тука. Протестите во Велес продолжуваат и денеска и во следните денови.